Во пресрет на меѓународниот ден на жената, дозволете најпрво и јас да искажам мојата почит кон сите активистки кои неуморно работат и се залагаат за родова еднаквост. Вашата долгогодишна посветеност и борба резултираа со ратификација на Конвенцијата на Советот на Европа за спречување и борба против насилството врз жените и домашното насилство. Координацијата помеѓу Министерствата за труд и социјална политика, за здравство и за внатрешни работи е од клучно значење. Но да не заборавиме дека ова е обврска на целата влада, на целото општество кое мора цврсто да се спротистави и да каже не за насилството врз жените. 8 март оваа година го дочекуваме во една возобновена, ослободувачка и зајакнувачка енергија, која ја предизвика глобалното движење «Сега кажувам», во која што жените гласно проговорија за насилството кое што го трпеле во текот на нивниот живот и на кое што биле изложени. Ако сме искрени со себе, мора да признаеме дека ратификацијата беше полесниот дел. Колку и да е тежок патот до тука, нејзината имплементација е многу поголем предизвик. Затоа денеска се фокусираме на темите за наредните чекори во имплементација на конвенцијата. Тоа што ја прави Истанбулската конвенција цврст инструмент за справување со насилството, исто така ја прави имплементацијата предизвикувачка.